Ново издание на вестите на Канал 8. Добар ден. Денот на крводарителите 14 јуни одбележан со крводарителска акција, овој пат во организација на Црвениот крст и локалната самоуправа на Кочани. Телевизор и пофалници за дарителите кои скапоцената течност ја даруваат повеќе од 100 пати. Крводарителска акција по повод одбележување на Денот на крводарителите 14 јуни организираше Општинската организација на Црвениот крст од Кочани во соработка со локалната самоуправа. Акцијата беше наменета претежно за вработените во јавната администрација, но отворена и за сите граѓани кои сакаат да ја даруваат својата скапоцена течност. Ацо Ангелов од Кочани ја дарува скапоцената течност по 101 пат и со надминување на бројката од 100 пати дарување крв стана член на клубот 100 на Црвениот крст. Клуб 100 е клуб на дарители што има дарувано над 100 пати, значи 101 пат. И по тој повод, значи традиционално во нашата организација се доделува телевизор. Такви членови има 4, значи од нашата организација што се членови во овој клуб 100 и тоа се Велков Димитар, Коцев Коце, Арсов Драголюб. А исто така сакам да напоменам дека имаме и жена, значи тоа е Пендова Анка, таа има дарувано исто така 100 пати. И нели на тој начин ја има покажано својата хуманост и има спасено многу животи. Од 17 години несебично ја дарува скапоцената течност и до својата 49 година колку што е сега спасил многу животи, се потсетува крводарителот Ангелов. До сега има давано 100 пати крв, че си задоволство ме да кажам, што давам 101 пат денеска. Иначе крв давам од 17 години, трета година бев гимназија. Од тога почнам да давам крв, давам 4 пати годишно, некојаш повеќе, некој помалку. Иначе се осеќам добро, се надевам дека и понатака ќе давам повеќе, бар до 130 пати. Јас имав прилика кога се жена да се поради се со моите, имам две ќерки близнаци. Она се поредеше гинеколошка, ја доле давав крв и чувствував се пријатно. Многу убаво. Со оваа моја крв мислам дека спасив многу животи. Од Општинската организација на Црвениот крст истакнаа дека радува фактот што од година во година се поголем е бројот на крводарители кои сакаат да бидат хумани и да спасат животи. Акцијата траеше до 15 часот и од Црвениот крст истакнаа дека се задоволни од бројката на дарувани крвни единици. Кочанскиот Црвен крст и понатаму продолжува со крводарителските акции кои ги организира секој последен четврток во месецот. Од Црвениот крст најавија крводарителска средба в понеделник на 15 јуни со цел обележување на Денот на крводарителите. На средбата ќе им бидат доделени наградите на оние кои даруваат повеќе од 100 пати скапоцена течност. Истокот тешко ги следи градежните тенденции во земјава. Еден е од регионите каде најмалку се гради. Во потесниот регион пак во оваа сфера лидер е општина Виница. Во Кочани во минатата година биле изградени вкупно 13 објекти, 6 од нив се во индивидуална собственост. Нивната вкупна вредност изнесува 130.406 евра, од кои 32.215 евра се потрошени за објекти во индивидуална собственост со вкупна површина од 220 квадратни метри. Во Виница биле изградени 27 објекти, 16 од нив се за индивидуално домување. Нивната вкупна вредност е 313.503 евра, од кои за објектите во индивидуална собственост биле потрошени 60.210 евра. Изградени се вкупно 1080 квадратни метри површина, 860 квадрати од нив отпаѓаат на станови во индивидуална собственост. Во Чешиново Облешево биле изградени само 4 нови објекти. Нивната вкупна вредност е 20.262 евра. Во минатата година, деловните субјекти кои се занимаваат со градежна дејност во Македонија извршиле градежни работи во вредност од 24.909.016 денари. Од нив 8.672.866 денари се за објекти во индивидуална собственост. Во текот на минатата година се градени вкупно 1734 објекти, а завршени се вкупно 1772 стана со вкупна површина од 122.332 квадрата, од кои што 1446 се во индивидуална собственост. Просечната корисна површина на завршените станови е 69 метри квадратни. По региони најмногу се градело во Скопскиот, потоа во Вардарскиот, па во Пелагонискиот регион.
Регулаторната комисија за енергетика се уште утврдува дали ќе има нова цена на струјата. Упатените велат дека поскапувањето е известно, но дека владата, поради моменталните случувања, може да дозволи покачување од неколку проценти, но нема да дозволи зголемување од 10%. Изминативе денови во јавноста се почести се информациите дека од август годинава цените на струјата може да бидат зголемени. Регулаторната комисија за енергетика во моментов ги разгледува годишните апликации на трите енергетски компании Евана, Мепсо и Елем, во кои се наведени нивните приходи и трошоци и врз основа на кои треба да биде утврдено дали ќе има нова цена на струјата. Пукање цевки, проблеми со водоснабдување. Со вакви потешкоти се соочуваат жителите на Зрновци, посебно оние кои живеат на повисоките места. Советот на општината донесе одлука за реконструкција на постојната водоводна мрежа во село Зрновци. Постојната водоводна мрежа од далечната 1973 година во село Зрновци ќе се реконструира. Таква одлука донесе Советот на општина Зрновци на последната 26-та седница. Со реконструкцијата, честото пукање на цевките и проблемите со водоснабдувањето, посебно во повисоките делови, ќе стане минато за жителите на Зрновци. По-старија од 73 и 5 година и се дешават под различни притоци да доаѓа до пукање на цевки, до проблеми со водоснабдувањето. И со овој проект има изготвено проект, општината има изготвено проект за оваа реконструкција на секундарната мрежа. Проектот ќе биде со 3 зони, значи со тоа ќе се регулират притоците во сите зони. Од Зрновци е малку специфично, има големи разлики во притоците на самата вода. Со овој проект значи ќе се нормализира и нема да има, ќе биде едноставно поквалитетно снабдувањето со вода за пиење на село Зрновци. Општината Зрновци аплицираше на јавниот повик од Агенцијата за рурален развој за реконструкција на водоводната мрежа и сега во тек е изработката на техничката документација. Наскоро се очекува да почне реализацијата на планираниот проект. Уредување на речното корито на Зрновска река, асфалтирање на неколку улици во Мородвис и Видовиште, како и изградба на детска градинка. Тоа се приоритетните проекти што општината Зрновци ќе ги реализира во втората половина од 2015 година. Неколку проекти поминаа кои беа дел од ИПА програмата за фондовите на Европската Унија. Сепак, општина Зрновци работи на реализација на други проекти значајни за трите села – Зрновци, Мородвис и Видовиште. Станува збор за проектот уредување на речното корито на Зрновска река, асфалтирање на неколку улици, како и изградбата на детската градинка. Да се работи за уредување на речното корито на реката Зрновка втора фаза, исто така асфалтирање на улица Генерал Апостолски, еден крак од улица Скопска, меѓутоа исто така и изградбата на детската градинка. Во план е и уредување и подобрување на инфраструктурата на селата Мородвис и Видовиште. Денови веќе аплициравме и преку Агенцијата за финансиска подршка за земјоделието и руралниот развој. Овде се работи за изградба на една улица во село Мородвис, изградба на парк во село Мородвис и парк во село Видовиште. Аплициравме исто така за изработка на урбанистички планови на село Зрновци, село Мородвис, село Видовиште. Ни престои исто така асфалтирање на улици во село Зрновци, така да очекувам дека ќе имаме плодна година. Општината досега реализираше неколку значајни проекти во делот на подобрување на инфраструктурата. Уреден е плоштадот во Зрновци кој доби сосема нов лик, изградени се цркви во Мородвис и Видовиште, асфалтирани се неколку улици во селото, а децата добија и игралиште за играње и рекреирање. Деца од социјално загрозени семејства во Виница и годинава ќе летуваат бесплатно. Оваа поволност во сите досегашни циклуси ја искористиле околу 200 деца. Околу 300 ученици и деца од семејства корисници на социјална парична помош, постојана парична помош, детски додаток, родителски додаток, деца без родители и родителска грижа и деца корисници на посебен додаток родени во периодот од 2000 до 2005 година или ученици од 5, 6, 7, 8 и 9 оделение од Виница може да се пријават за користење на бесплатната услуга за одмор и рекреација. Барањата може да се поднесуваат во Центарот за социјални работи во Виница, а крајниот рок е 16 јуни.
Услугата за бесплатен одмор ќе може да се користи во текот на летниот распуст во смениот по 7 дена во детското одморалиште Мајски цвет во Струга. Во Виница во моментов се регистрирани 286 корисници на социјална помош. Над 200 деца од Виница во изминатиот период заминале на бесплатно зимување или летување преку Министерството за труд и социјална политика. Можноста пресрет на летото им стои на располагање на околу 300 деца кои можат да се пријават во предвидениот рок. Услугата за бесплатно зимување годинава во Виница ја искористиле 36 деца. Воредна состојба ја наполни салата на мултикултурниот центар. Драмското студио Годо премиерно ја прикажа представата во режија на Кристината Насова Арсова. Членовите на студиото подготвуваат и нова представа под наслов 8 жени, чија премиера е закажана за 20 јуни. Представата Воредна состојба која премиерно беше прикажана синоќ работена е на текст на Камен Донев, а во улогите настапуваат Марија Ѓоргиева, Тодор Ѓоргиев, Александар Арсов, Нина Лаковиќ, Марија Лаковиќ, Дајана Манасиева, Јована Јорданова, Бојана Китанова, Драгана Савева и Афродита Кукудис. Станува збор за комедија, во драмата учествуваме 10 членови, истите од претходната година од Домот на Бернарда, добро познатата драма, и се надеваме дека ќе го надминеме истиот успех. Се започнува со урнување на авионот, а завршува со старците. Во текот на представата станува збор за некои настани кои што ги доживеале ликовите одма по урнувањето на авионот и слично. Драмското студио Годо постои веќе 7 години и за краток период постигна значајни резултати и се представи во и надвор од државата. Има прикажано повеќе представи од кои се истакнуваат Домот на Бернарда Алба, Во потрага по волшебното бисерче, Петар Пан, Волшебникот од Оз, Принцот и ластовичката. Во моментов брои 30 членови на различни возрасти, а отворено е и за примање и запишување нови, истакна режисерката Кристина Атанасова Арсова. Вонредна состојба е представа која што ја работивме од Драмското студио за 2015 година. Јас сум многу возбудена бидејќи е едно прекрасно дело на Камен Донев, која што јас ја имав работено пред едно 10 на 15 години во Штипски театар и од тогаш ја носе во мене и еве дојде моментот да децата од Драмското студио заедно да смогнеме сили да ја направиме повторно, бидејќи навистина извореден текст. Има што да понуди, а мислам дека и оваа екипа и Лани со Бернарда Алба покажа дека има што да понуди на публиката. Јас ја поканувам публиката на 12 и на 14 да повели во мултикултурниот центар во Кочани да ја погледне представата и да ужива, се разбира. Драмското студио Годо ги има прикажано своите представи надвор од државата, зашто има добиено и повеќе награди. Гран при награда за представата Домот на Бернарда Алба, награда за најдобри машки и женски улоги. На фестивалот во Штип добитник е на Гран при наградата и награди за машка и женска улога, како и за костимографија и сценографија. Надвор од државата има гостувано во Требиње, Босна и Херцеговина, во УП Република Србија, а сега ќе гостува во Колаши, Црнагора. Воредна состојба повторно ќе биде прикажана вечерва во 20 часот и внедела исто во 20 часот во салата на мултикултурниот центар. На 20 јуни пак премиерно ќе биде прикажана представата 8 жени. Следуваат спортските информации. Кочани конкурира за организација на купот и балканскиот тромеч во гимнастика. Минатата недела кочанските гимнастичари се закитија со првото место во А-лигата. Надпреварите од екипните спортови завршија, а одредена динамика на активности во предлетниот период, но и за време на одморите, е присутна кај гимнастичарите. Тие остварија извонреден успех со освојувањето на првото место во надпреварот од А-лигата, што се одржа во Битола. Кочани настапи со 15 надпреварувачи во сите тие категории и со една надпреварувачка во женска конкуренција. Како што се однесува до успехот кој што го освои гимнастичкиот клуб Кочани, јас сум задоволен со оглед на тоа што имаме 3 државни праваци во Македонија, и тоа Јана Николова во својата категорија, Петар Каров во својата категорија, Ристе Симеонов, така да имаме и 3 бронзени
медали и 4 сребрени медали. Претходно се одржа и надпреварот во рамки на Б-лигата. Во Битола допатуваа огромен број гимнастичари од неколку клубови од земјава, што ова надпреварување го направи најмасовно во оваа година. Ние настапивме овде со 12 вежбачки, од кои што имавме екипа во помлади пионерки која што го зазеде првото место. Во сениорска конкуренција исто така екипно прво место. Од поединечна конкуренција имавме првите 3 места во сениорска конкуренција беа откочени и 1/3 место имаше во категоријата постари пионерки. Селекторот Колев информира дека Кочани по негов предлог поднел пријава за организирање на куп надпреварот, како и на тромечот Македонија-Србија-Словенија, што традиционално ротира секоја година во една од трите држави. Во зависност од финансиите и организацијската поставеност, овој надпревар е планиран за во октомври или ноември. И уште една информација од спортот. Карате клубот Лидер од Виница го организираше второто полагање за своите членови. На полагањето гостуваше председателот на Балканската карате организација. Карате клубот Лидер неодамна го спроведе второто полагање за членовите на клубот во присуство на председателот на Македонската Шотокан и Балканска карате организација Живко Дракуловски, носител на 8 дан Шихан, највисокото карате признание во Македонија. Пред самото полагање се спроведе и тренинг со кој раководеше председателот Дракуловски, кој искажа задоволство од физичката и техничката подготвеност на децата за овој спорт. Секој од кандидатите по тренингот и полагањето доби и соодветна диплома од председателот и тренер на клубот Дарко Гоцевски, а согласно постигнатото ниво на совладувањето на карате вештините. Во текот на летото, карате клубот Лидер ќе учествува на интернационалниот летен камп во Охрид, каде ќе биде присутен и екс-светскиот првак во кати борби Масао Кагаја од Јапонија. Толку во овие вести, следете не и на kanalosum.mk. Имајте убав викенд.